15! Oh, pa ne rabotam peče, pa što saka neka vide. Oh, oh. Zašto mada ne rabotiš? Pa kako da rabotam, ve? Дойдеа едни од ВМРО-то и да ти кажам, братачет ми вика Лепотице да гласа за наш градоначалник. Ке гласа? Зашто да не гласа? И прави одма брашно, зејтин донесеа. Не помина 2-3 сата од CDSM дойдеа. Ке гласа за наш градоначалник. Ке гласа? Зашто да не гласа? Донесеа млеко, сок за растварање, шекер донесеа. Бе, убаво, убаво. Само треба да дојде некој со јајца. Кога ветуват всичко, само бла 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 бла. А кога треба да има јајца, бе, никој не иде. А зашто ти се јајца? Јајца, па сакам да правам торта. Торта да направам. Оти сега имам, кажат брашно, имам млеко, имам зејтин, имам шекер и сега јајца ми фалят. А зашто ти се јајца? Да правам торта. Торта сакам да носам у вторник на сестра ми на свадба ќе прави. Да однесам една торта, мувите да не се лепат на невестата. Да не се лепат. Знаеш каква е мојата сестра? Еко детството таму. Е, това ми е тамо, детето го гледаш? Детето, едното пита, да. Едното пита, а другото пита со јабука. Ај оди таму на брат, ти одеш таму да му кажеш? Да го викне на другиот и седи тука, ајде тука. Па најмрзеливо ми е како погодиме на таткото цело, тие само работат и сум ги учила и на сите. Еве го, таму. Само да ти дојдам таму. Сум ги учила јас на децата да питат. Оти ако не питаа, едното сега ќе беше за Германија, едното ќе беше за Австралија, другото ќе беше, кој знае дека ќе беше. Да ти кажам, а така, кој пита, не скита, нели? Да питам, да не одеш таму некај центар? Зашто? Зашто? Да носам телевизорот на автомеханичар ми треба. Зашто мори на автомеханичар? Па, зашто на автомеханичар да става бришачи напред, така, цък-цък на телевизорот. Зашто ти сте бришачи? Зашто се бришачи, па тако, тие кампаните кога почна ја. Сега ние сме 8 члена фамилија и сега два пти да плюкнат, а зашо плюкаме? Ке излезат тие на од кампањите, бла-бла-бла, и ние пу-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 
Болгам ке плюне на тај телевизор обезелен и густ како бреза шампон. И не се гледа ништо. Да става бришач, зък, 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 да се изчисти. А да бе, да не го бришеш ти со рак? Е, со рака он ни водоотправа, кој ќе станува? Не сме многу фамилија, сме, сите плюет. За кого ќе гласаш ти, ма? На изборите. За кого ќе гласаш? Да ти кажам искрено, Бартучет, ќе гласам за опозиција. А, така. Зашто, Мори? За опозиција ќе гласам. За това шо кажао ти няко дойдат на власт тие, сите споменици тамо од центаро, сите ќе ги тргнуват, сите ќе ги топат. А кој работе со старо железо, со бакара, а кој работе? Јас работам, да ми се погоде тај големиот лап на мене трансформер, шо ми е лаво. Па две години има рад да биде за мене и моја фамилија, ќе ти купам цело кило сокне од малечките да ти купувам. И само имам да кажам нешто. Ало бе, кој го украл точокот на син ми? Јасно? Капетајц!